Делегација од претседателскиот кабинет, пратениците Петар Попарсов, Оливер Спасовски и потпретседателот на Македонското собрание Иван Атанасовски, како и претставници на владата предводени од заменик министерот за култура Слободан Деспотовски, локални власти, АРМ, членови на партии и невладини организации и голем број граѓани денес положија свежо цвеќе и се поклонија пред паднатите борци од НОБ на спомен костурницата во Куманово. Ако некогаш беше потребно се земе пушка во раце за да се тргне во борба за слободата, денеска, наместо пушка, знаењето како да се подобри квалитетот на животот, како да се унапреди живеењето. Во името на боречката организација пред присутните говореше претседателот Спирко Зафировски, а свое поздравно обраќање имаше и владиниот претставник Деспотовски. Прославата продолжи со мултиетничка програма изведена од страна на средношколци. Во рамките на отпразнувањето вчера на свечена седница борците на најистакнатите поединци и установи им поделија и четири признанија и седум благодарници.